Како ве доживуваат колегите од владеачката коалиција на тие заеднички состаноци и собири? Ве третираат како рамноправна? До сега не сум приметила поинаку. Мислам да. Не знам. Она што го гледам пред мене е така, да, е коректен однос и ние имаме коректен однос, пријателски однос во коалицијата, однос на почитување, затоа и сме тука, впрочем. Со оглед на тоа како сум, колку јас си го ценам собственото мислење и гордоста што природно ја имам, мислам дека и не би можела да прифатам понижувачки однос, било за мене, било за колеги од партијата. Во тој контекст, колку сте задоволни од начинот на кој што Дом се наметнува со своји прашања во рамките на владеачката коалиција? Генерално да. Генерално сум задоволна и сме задоволни, затоа што успеваме да наметнеме една зелена опција која што е нова опција во Македонија. И во овие 6 години практично успеавме да ги донесеме сите битни закони за животната средина, подзаконски акти и да почне примената на тие закони. Променети се многу состојби, заштитени се многу подрачја, кои што се скапоценост од гледана точка на заштита на животната средина. Понатаму донесена е серија мерки и цела стратегија и серија мерки за третман на отпадот. Еве првата концесија за првата депонија веќе е завршена, во тек е изборот на вториот концесионер во западниот регион, во Струмичкиот регион веќе е избран концесионер и мислам многу добар од она што слушам како податоци. Значи Македонија влегува во едни европски води во третманот на отпадот и на водите. На водите ќе имаме многу повеќе работа. Знаете дека Дом беше предлагач на измени на законот за води, со кој што инсистиравме да се донесе европски закон за води, каде што водите се третираат најпрвин од еколошки аспект. Потоа одат сите други употреби и за наводнување и за економско користење, но најпрвен водата е ресурс за пиење, за одржување на животот. Така што тој европски закон беше прифатен и сега е во фаза неговата примена. Може би не сум задоволна од брзината со која што некои работи се одвиваат, веројатно би требало тоа да биде побрзо, меѓутоа знаете, спрема можноста за влијание, за сила, за притисок со еден пратеник и со по еден советник во општините, ова е дури и повеќе отколку што може би некој би очекувал, поради тоа што имаме огромен ентузијазам и огромна упорност во лобирањето, во позитивното лобирање за добри работи. Знаете дека посебно при влезот во последниот пат коалицирањето со колегите од ВМРО-ДПМН и со другите колеги од коалицијата, имавме 6 барања сосем конкретни, кои што ни беа битни за да продолжиме со коалицирањето. Тоа беше значи по-интензивна заштита на животната средина, по-интензивна примена на обновливите извори на енергија и енергетската ефикасност. Гледате колку многу се раздвижи на тој план, не се веќе само сончевите панели за домаќинствата, кои што се една скромна, но битна поддршка за подигање на свеста, туку се работи веќе за поголеми инвестиции и во фотоволтаици, и во користење на други видови сончеви панели за топла вода, но и користење на другите обновливи видови енергија. Еве гледате дека се најави во Велес доаѓа една сериозна германска фабрика за производство на биодизел од сите оние отпадни масла, и од акумулатори, и од ресторани и така натаму, се она што останува, од кое што ќе се произведува енергија. Значи биодизел, мислам, кој што понатаму ќе служи за енергија. Значи едно големо раздвижување. Понатаму, знаете дека едно од барањата ни беше ратификација на Конвенцијата на Обединетите нации за правата на лицата со посебни потреби. Уште пред нова година таа е завршена и веќе сме во фаза на примена. Во тек сме со министерот Спире Ристевски и активно и преку интерпарламентарната лоби група за лица со посебни потреби ги туркаме работите. Сега наред е носење на системски закон за лицата со посебни потреби, кој што исто така ни беше во побарување
прашувањата понатаму поинаков и поинтензивен третман на туризмот. Тука мислам дека можеби највидливо е направено. И Дом беше првата партија која што пред скоро 6 години излезе со една официјална програма за туризмот како сериозна стопанска гранка. Тогаш на некој можеби им изгледаше несериозно дека туризмот е за шетање, за убави работи, за уживање, меѓутоа туризмот е многу сериозен кога треба да го правиш како држава, кога треба да создадеш амбиент за да може тој да се развива, а посебно кога сакаш да го промовираш во странство. И навистина сме задоволни, тука е веројатно најмногу направено и ни е дадена и најголема слобода за делување. Затоа што преку Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот и преку субвенциите за странски туроператори и преку унапредување на агенцијата сега со нејзино зајакнување и преку туристичките развојни зони, со сето тоа се создаде една институционална рамка за сериозна поддршка на туризмот. И затоа не случајно веќе минатата година ние имавме 25% повеќе странски туристи и дури 35% повеќе странски ноќевања. Значи, уште веднаш по започнувањето на владата во овој мандат да работи, една од првите работи што се донесе во собранието беше носење на закон со кој што ДДВ-то за туристички услуги се намали од 18 на 5%. Значи, покрај тоа, од оние 6 работи што ги баравме, беа и повеќе средства за науката. Гледаме дека науката е 2,5 пати подобро финансирана сега од некој 0,11%, сега е дојдена на 0,25%. Јас би рекла пак страотно малку. Меѓутоа, 2,5 пати повеќе. Значи во апсолутни бројки, да, тоа е малку, но во релативни е навистина зголемено и сето тоа заедно поврзано и со едно јасно не за активности околу изградба на нуклеарка, кој што ни беше и првиот услов практично, ние навистина можеме да бидеме задоволни од коалицирањето, затоа што делови од нашата програма, како зелена специфична програма, конкретно се реализираат во владата. Секогаш може повеќе, секогаш може поинтензивно да се оди, меѓутоа генерално ние треба да сме и сме задоволни. Ве разочара тоа што не беа прифатени вашите предлози за градски архитекти во градовите и во градот Скопје? Да, многу. Многу очекував дека ќе бидат прифатени, затоа што тие се многу позитивни закони, многу позитивни, со една многу добра намера, со еден конструктивен пристап правени и правени по една процедура демократска, школска би рекла. Значи, од најавата на колегите за намерата да се оди со такви закони, преку барање соработка, значи официјална, што и ја имавме во текот на изготвувањето, преку обзнанување на нашата идеја во јавноста, па потоа барање поддршка од невладините организации еснавски и од Асоциацијата на архитекти на Македонија и од Сдруженијето на архитекти на градот Скопје и од Комората за архитекти и инженери, учество во трибина организирана од Дом за оваа тема, формирање работна група за изготовка на законите, потоа учество во таа работна група на представници од различни еснавски асоциации, повратно давање на мислење до сите асоциации кои што понатаму го дистрибуира до архитектите како фела. Значи, една многу широка консултација и на крај поднесување во собранието повторно преку јавна најава, така што тоа просто школско одработување на законите, каде што еснавот е тој кој што кажува дека тоа навистина му треба. Ние како Дом, јас како пратеник, јас сум само сервис на еснавот во оваа ситуација. Тоа е јавноста е веројатно и согласна дека посебно кога станува збор за Скопје, градот се повеќе се соочува со архитектонски проблеми, се
се соочува со голем преголема изграденост. Кое Кое беше општини. објаснувањето? Зошто? На 10 општини му треба целовитост. Мора да има градски архитекти, совет на градски архитекти кои што ќе го гледаат Скопје како еден град, како една целина. Оти вака секој градоначалник во општината си има своја приказка, се спроведува своја, никој не води сметка за целовитоста на градот. И ние така ќе го изгубиме духот на градот. Градот мора да дише со еден заеднички дух, тој мора да обединува. Сообраќајот, посебно тоа се артериите на едно место. Тој мора да води сметка за проточноста, за еколошките аспекти. Тој мора на еднаков начин да ги обединува сите општини, да не зборуваме за естетските аспекти, што ние нудиме, да не биде секоја општина си има своја естетска приказна. Значи, целовитоста на градот може да се оствари само со градски архитекти, со совет на архитекти и тоа е пракса на секаде. Не најде на разбирање во Владачкото. Искрено не знам. Не знам, јас сум изненадена, очекував поддршка, морам да признам, посебно затоа што во текот на целава ова долга процедура од година и пол, јавно речиси да немаше негативно мислење, да имаше негативно, ќе го чуевме. Имаше од градоначалникот Коце Трајановски задршка и мислење дека не е потребен градски архитект затоа што има комитет за урбанизам и дека не го гледа како концепт, меѓутоа тоа беше легитимно размислување. Знаете, има градови каде што имаат и каде што немаат таква форма. Има многу големи градови во Европа кои што имаат вакви тела, вакви органи и тие се обично најубавите градови, знаете. Не е случајно што една Москва има, што една Љубљана има, што Копенхаген, Рига, Стокхолм, што големи, убави, стари градови има. Може да се препознае дека постои една Рига, да речеме, главниот град на Латвија, се смета за еден од најубавите европски престолнини, од неголем обем. Таа има 700.000 жители, значи може да се спореди со Скопје, но еден од најубавите градови е престолнина на културата во следниот период. Зошто? Затоа што таа 136 години веќе има градски архитекти, совет на архитекти. И кога бев во посета на Рига минатата година, ја искористив таа посета да побарам средба токму со канцеларијата на градскиот архитект и бевме одушевени, сите колеги, бевме од различни партии, цела делегација и на купатем јас сум председател на групата за соработка со Балтичките земји, па во тоа својство бевме таму официјално на посета и бевме одушевени од она како тие функционираат. И дел од моделот од функционирањето на Рига практично се обидов да го преточиме во овие закони што ги предложив во нашиот парламент. Затоа, значи, не случајно Рига е толку бав. 136 години тие имаат традиција на градски архитект кој што кажува колку високо смее да биде висок некој објект. И има едно правило, не смее да биде повисок од највисоката камбанарија во Рига. Да. И тоа е локален топоним и стандард кој што се почитува. Значи има причина зашто тоа се прави, за да се даде дозначење на некој објект, но и да не се загуши градот. Така што многу аспекти има поради кои што градски архитект е потребна работа. Единствено мислам дека држи до некаде, само пак би рекла, образложението дека во моментов нема еден широк политички консензус кој што е потребен за измени на законот за локална самоуправа, каде што се бара огромно мнозинство, нели, двотретинско и плюс Бадинтерово и двотретинско мнозинство само за тој закон. Меѓутоа, ако е проблем големото мнозинство, јас можам да предложам друга варијанта и веќе размислувам за тоа, но ќе треба сепак поголеми консултации и подобро лобирање, можеби внатре во партиите кои што ќе одлучуваат следен пат. Можеби можеме да направиме модификација на овие закони, па да не бидат носени како системски закони во рамките на законот за локална самоуправа кој што бара големо мнозинство или законот за град Скопје, туку да бидат како лекс специјалис, посебен закон, само закон за градски архитект, каде што би се опфатиле сиве овие, каде што со обично просто мнозинство може да се носи, така што мислам дека тоа е нешто за размислување, јас го најавив веќе
повеќе и ќе работам на тоа. Со консултација се разбира Не со колегите. откажувате од идејата. Не, тоа е многу добра идеја, ми дадоа за право практично и на Комисијата за локална самоуправа, колеги од сите политички партии се изразија дека навистина ја почитуваат идејата, дека е, некој рекоа дури благородна идеја и дека е интересно за размислување, но дека бара пошироки консултации. Значи, нема лутиш во политиката. Знаете, се е работа на реалност и изводливост на некоја идеја. Еве во моментов неочекувано нешто се заглави, меѓутоа, ако е идејата добра и прифатлива, тогаш ќе најдеме модус да биде прифатлив и модусот за сите колеги кои што треба утре, задутре да го изгласат.